Вообичаен пазарен ден, а нашата екипа е тука помеѓу пазарните тезги и ќе ги запрашаме потрошувачите, граѓаните, каков е денешниот пазар. Дали е пристапен, односно цените на производите, дали се пристапни за нивниот џеп? Гледам сте биле на пазар. Шо е најевтино денеска? Се е ефтино. Ја мислам, намалија ги цените доволно. Од ова што сте земале, гледам. Пипер, патлиџан. Колку е патлиџанот? 5-60 динари. Епа, ефтино е, и пиперчето не е скапо, патлиџанот не е скап, добра е оваа цена сега, иде у ред. Па, има некои работи се поевтини, некои поскапи, ама добро. Пристапни се за Пристапно, да. Што е ефтино, гледам сте земале? Па има патлиџано, на пример, пиперките, сега таа цена не може поевтино да биде. Да. Вака велат потрошувачите, но што велат и дали се согласуваат пазарџиите? Како што тие велат дека пазарот е пристапен за нивниот џеп. Е сега, дали пазарџиите се на иста линија? Да, така се слагам јас со нив и ја мислам дека се треба да бидат задоволни. Да. Што значи тоа пристапен? Па вака сега, имаше цени кои, на пример, беа недостапни за нив. Но сега, не, веќе патлиџано беше до 150, 180 до 200. Сега патлиџано е 80 динара, најубав е. Па пред некој петочен пазарен ден црешите беа само за гледање. Па беа за гледање, се сеќаваш кога зборувавме дека кога беа 200 денари, јас што реков, дека црешите ќе паднат. Еве сега се случи, црешите се 100 денари. Потполно се согласувам со гледачите, со пазарџиите, затоа што сега патлиџано и пиперо паднаа нагло. Имам и патлиџан од 50, речем, френка што викате, или патлиџан од 50 до стотка, најскапото 85 до стотка, а пред ова пазар беше 120, што значи и пиперо исто падна на 80, 90 динара, значи стварно е падната. Да, а тука гледаме, Цените, само морково е паднат 20 динара, а другите работи се тука некаде, тука некаде, и броколото е падната 100 динара.